Целта на овој регион се инвестициите. Потребни се кинеските инвестиции и зголемена соработка. Ова е главната порака од отварањето на економскиот форум, кој е дел од третиот самит на Кина и 16 земји од Централна и Источна Европа. Беше оценен како почеток на подобри времиња за овој регион. Предвидено е формирање на заеднички мешови стопански комитет на Кина и земјите од овој регион, со седиште во Варшава. Ако успееме да ги поврземе кинеските производни капацитети за опрема со потребите за инвестиции, кои се присутни во земјите на Централна и Источна Европа, тогаш би можеле да го унапредиме економскиот раст и развој на овој регион и да постигнеме резултати кои ќе бидат од голема корист за двете страни. Се надеваме дека ќе можеме да изградиме фабрики во овој дел на Европа и да произведеме опрема, материјали и постројки што се потребни за развој на инфраструктурата на локално ниво. А тоа ќе создаде нови работни места во истиот овој регион и со тоа во целост ќе може да се искористат кинеските капацитети. Постои голем потенцијал за континуирано партнерство, особено во областа на сообраќајот, инфраструктурата и енергетиката. Економскиот раст е наш приоритет. Посветени сме да ја искористиме секоја можност за помош и напредок на нашата земја и регионот. Но за тоа постојат два услова. Како прво, цел на регионов се инвестиции. На овој регион му е потребна инекција на доверба и сила. Тоа е суштината на овој форум. Да се создаде економско партнерство што ќе ги стимулира инвестициите, ќе ги раздвижат инфраструктурните проекти, ќе разменат знаења и ќе ги унапредат нашите економии. На форумот ќе се представат голем број компании од Кина. Премиерот Ли Кечијанг се залага за поврзување на Кина со Европа преку експрес-линија преку атинското пристаниште Пиреа, Македонија, Србија кон Будимпешта. Токму една од најбитните средбинови самите онаа утре на премиерите на Кина, Македонија, Србија и Унгарија, на која се очекува да се разговара за капитални проекти, меѓу кои изградбата на брзата пруга од Будимпешта до Белград. Според најавите, премиерот Никола Груевски треба да оствари повеќе билатерални средби за време на самитот, меѓу кои вечерва со унгарскиот премиер Орбан, а утре со кинескиот Ли Кечијанг, на кои се очекува покрај за актуелните проекти во сферата на автопатиштата да се разговара за соработка и на нови проекти во сферата на инфраструктурата, земјоделството, туризмот. Попладне во Палата Србија, 16 премиери одржуваат состанок на кој се дискутира за поблиска соработка меѓу Кина и земјите од Централна и Источна Европа. На самитот учествуваат неколку илјади владини представници, бизнисмени и 16 премиери, а Хрватска ќе биде представувана од вице-премиер. Околу 1000 новинари ги исполнија прес-салите во Сава Центар и Палата Србија. Мерките за безбедност во Белград поради самитот се на високо ниво. Околу 10.000 полицајци се распоредени за да го одржуваат редот и мирот, а хотелот во кој престојува кинескиот премиер и делегацијата има камуфлажна мрежа. За вестите на Канал 5 од Белград, Елена Ивановска Муковска.